ќе правам консултации и со експерти во областите, и со невладини организации кои што работат во тие области, и со оние кои што се лично засегнати, односно еснавски здруженија, синдикати во областите во кои што се работи. Во образованието не треба да се оди на брзи и необмислени чекори, бидејќи ефектите се погубни. Мојата цел ќе биде широка дебата, што е можно поширока дебата во сите области каде што ќе се прават реформи, со цел да се извлечат најдобрите решенија кои што ќе останат подолго време во правниот систем на Република Македонија, а со тоа и ефектите во образовниот систем. И целите што ги имате као министерка, дали во меѓу тие ќе биде и целот да подобрувате транспортот на учениците албанци кои на повеќе места веќе немаат транспорт да идат на образование на училиште? Ќе вложам напори се што значи подобрување на достапноста на образованието до учениците, да се направат максимални можности со цел сите ученици на најлесен начин да можат да стигнат, да имаат пристап до образованието. Значи, уште денеска ќе дадам задолжение во рамките на Министерството да бидат изготвени извештаи за досегашната работа во Министерството, проблемите кои што постоеле и проектите кои што се пред нас, за да имам следната недела веќе скенирана состојба кои се невралгичните точки кои што бараат итно делување во сферата на оперативното секојдневно делување, што се однесува до менувањето на правната рамка, законите кои што ја тангираат областа, веќе имаме скенирана состојба, бидејќи тие се јавно достапни податоци, односно законите и подзаконските акти, така што во тој дел веќе имаме план за конкретно делување во наредниот период. Значи, изголемувањето на платите, просечната плата во Република Македонија е една од темелните ветувања во програмата на Социјалдемократскиот сојуз, која што се однесува на сите сфери, вклучувајќи го тука и образованието. Ако не стасате со собранието, има ли влада можност да го стопира? Ќе стасаме, јас се надевам дека ќе стасаме, но еве дури и во тоа најцрна варијанта на ако очекуваме неконструктивно однесување на опозицијата, постојат алтернативни начини екстерното тестирање да не се спроведе оваа година. Министрите действително се предлагањето од високото образование. Можеме ли да очекуваме нов закон за високо образование конечно и што се дисперзираните студии кои што се чини дека се рака на ново образование? Значи, една од првичните мотивации мои во рамките на образованието е практично средување на секторот во кој што јас матично работам, тоа е високото образование. Јас бев дел од протестите кои што беа против постојниот закон за високото образование, заедно со студентите во изминатите години, кога всушност и почна будењето на граѓаните против претходната власт. И сметам дека актуелниот закон за високо образование е лош закон, закон кој што не ги решава проблемите на високото образование, туку креира проблеми. Враќањето на автономијата, за која што се боревме ние како универзитетски професори, и универзитетот е една од клучните цели во нашата програма и тука ќе биде фокусот, така што очекувајте набрзо формирање на работна група која што ќе подготвува нов закон за високо образование. Дисперзираните студии, значи ќе треба врз основа на податоците кои што ќе ги добиеме од Министерството да видиме каде има навистина реална потреба, а каде се проформа. Досега имаше универзитети кои што имаа дисперзирани студии формално, а немаше никаков бенефит и ефект од тие дисперзирани студии. Значи Македонија има потреба од квалитетно образование и фокусирање на средствата во квалитетни наставни програми и студии. Оние кои што нудат квалитет и задоволуваат потреби на квалитетно образование ќе останат, но оние кои што постојат само проформа и значат непродуктивно трошење на буџетски средства без да имате квалитетно образование нема да постојат. Како ќе бидете преносечена контролата на универзитетите во Скопје да Значи, едниот универзитет не е веќе ни формиран, значи не е ни почнат, другиот веќе, во другиот универзитет веќе почнати се определени чекори, значи треба да видам каква е состојбата кадровска екипираност, условите за да може да ви кажам конкретни чекори. Знаете што, ние кога јас бев пратеник во моментот кога се
носеше законот за тој универзитет и дебатиравме дека Македонија е земја со по попис околу 2 милиони жители, со преголем број на универзитети. Значи, нас не треба не квантитет во образованието, туку квалитет. Мојата првенствена цел е да работиме на подигање на квалитетот на образованието со цел да имаме образовани граѓани кои што ќе можат потоа да го дадат својот придонес во сите сфери на работење, дали е економија, дали е право, дали е социјални дејности или друго.